Јавните претпријатија од регионот добија од 40 до 100 проценти пониски сметки за струја откако беа ставени на листата на потрошувачи со повластена цена. Новите сметки за струја значат делумно олеснување во однос на јавните претпријатија, меѓутоа тоа значи во некој процент околу 30 до 40 проценти пониски сметки за струја. Меѓутоа, она што општините го имаат е, или уличното осветлување е сосема иста сликата како и претходно, значи се одвива одтежнато, ќе биде одтежнато плаќањето или функционирањето на општините. На јавното претпријатие Брегалница од Делчево повластената позиција му донесе 100 проценти помала сметка за декември. Разликата е огромна, значи во споредба со последните два месеца, 10 и 11, е за 100 посто пониска, а во споредба со месец осми за 10 пати пониска. Што кажуваат бројките? Бројките кажуваат да во месец август беше сметката 1 400 000, во месец септември 700 000, октомври, ноември по 300 000, сега е околу 150 000. Во најголемото јавно претпријатие во регионот, Штипски Исар, новата сметка за струја сѐ уште ја очекуваат, но и таму се оптимисти дека таа ќе биде многу помала од претходните. Струјното олеснување за менаџерите на јавните претпријатија доаѓа откако по неколку преговори и инсистирања, од 1 декември за нив важи повластената цена на струјата од 95 евра за мегават час. Ваквата поволност во декември ја искористија вкупно 50 јавни претпријатија и 233 основни и средни училишта.